Секој кој е арогантен треба да понесе одговорност, но Рашковски не е еден од тие. Тој само се го штитил достоинството, вели првиот човек на владата Зоран Заев по вчерашната контроверзна пресконференција на генералниот секретар на владата. Прво се работи за лична чест и достоинство. Ние сме транспарентна влада и го сакаме критичкиот осврт на медиумите. Но можете некој да го правите салата која сакате и како сакате, како физичко лице. Владата нема да поднесе тужби. Наша работа не е да се тужиме со новинарите и со медиумите. На секој индивидуа, како физичко лице, има право да го заштити својот дигнитет и достоинството, заради тоа и само така ќе бидеме и нормална земја. Значи, кога прифаќаме одредени функции, да ги вршиме, да служиме на народот и слично, тоа не значи дека секој може да биде и буксерска вреќа и кога тоа заслужува или не. Следно прашање, треба да имаш почит. Прочитај го прво законот. Вака вчера во делот својата пресконференција одговараше Рашковски на новинарски прашања. Како ги нарековте ромите во оваа држава? Каде слушнавте вие зборот роми? Тоа не, како ги вие ги нарековте ромите во оваа држава? Каде слушнавте дека некаде не, роми? Односно на тој разговор кажавте дека, ве цитирам, Италија е еби ветер држава. Да или не? Повелете друго прашање. Мене ми е многу ми е жал што не ги сваќате последиците на тоа што го зборите. Тоа е теорија на веројатност. По вчерашните остри реакции на новинарската заедница, Заев најави дека владата или владините институции немаат намера да тужат новинари, но дека не може тоа право да им го одзема на сите поединци, кога сметаат дека се неправедно нападнати. На аудио снимките што ги објавија дел од медиумите, може да се слушнаат и наврдувачки пораки кон ромите, италијаните, зашто Рашковски вчера се извини, а истото денес во име на владата го стори и Заев. Ке испратам лично писмо на извинување и слично, заради тоа што дефинитивно некој кога го слушате како зборува е висок представник на владата, болно е чувството. Италија и италијанскиот народ се докажени пријатели, исто така ромската заедница е нешто на кое што во моментот посветуваме најголемо внимание во моите политички структури од партијата каде што доаѓам, давам посебно место, алоцираме посебни буџетски средства за да го подигнеме квалитетот на ромската заедница и јас секако ја користам приликата за извинување и од името на владата. Заев рече дека владата го областила Рашковски да ја забрза работата со набавката на радарскиот систем и нема никакво местење на тендер, затоа што тендерот е завршен уште во времето на минатата влада во 2016 година, но опремата се уште не е набавена. Заев, како и вчера Рашковски, рече дека не се работи за никакви провизии, но дека ќе има истрага и кривични постапки со кои ќе се утврди.